Од средата Венеција по 71-ви пат ја живее приказната наречена Венециска мостра, односно вклучувањата на најстариот филмски фестивал во светот, се во фокусот не само на италијанската, туку и на светската јавност. Овие денови е прекрасно да се биде во Венеција, бидејќи градот дише заедно, фестивалските звезди, чие присуство константно ја покренува тензијата. Во првите фестивалски денови, позитивни реакции од критичарите и публиката предизвикаа следниве филмови. Откупна слава на французинот Ксавиер Бовоа, приказна за луѓето кои го украдоа телото на сиот Чарли Чаплин во 70-тите. Потоа, таа е смешна на тој начин на славниот американски режисер Питер Богданович, како и филмовите 99 домов на Рамин Бахрами и Мангалхорн на режисерот Дейвид Гордон Грин. Фестивалската публика, но и обичните смртници во наводници секако, се најзаинтересирани за гостувањата на познатите филмски звезди, кои со нетрпение очекуваат да ги видат во живо и доколку успеат да добијат автограф или може би бакнеш. Така деновиве Венеција со своето присуство, богатија имињата како Ал Пачино, кој вчера беше главна фестивалска звезда, околу се се вртеше. Потоа, Оувен Вилсон, Рис Ифанс. Денеска пак, главни гости кои ги промовираат своите нови остварувања се триото одлични актерки од одлични генерации. Кјара Мастројани, Кетрин Денев и Шарлот Гейнсбург играат главните роли во филмот «Три срца» на францускиот режисер Беноа Жако. А во следните денови со своје присуство на Венециската мостра се очекуваат Виго Мортен, Ларс фон Трир, Мила Јовович, Зои Кравиц и Итан Хоук. Со најголемо нетрпение се очекува премиерата в четврток на филмот «Пазолини» на режисерот Ейбел Ферара. Посвета на контроверзниот живот и дело на легендарниот италијански режисер Пиер Паоло Пазолини, кој супериорно, барем според најавите, го одиграл Вилјам Дафо. Се на се, 71-та Венециска мостра представа врв на филмскиот календар во тековната сезона, чија завеса ќе биде спуштена в сабота на 6 септември со филмот на затворење «Златна ера» на кинескиот режисер Ан Хуи, текако, откако жирито на чело со композиторот на филмска музика Александар Детла ќе ви соопшти годинашните лауреати. И на крајот да споменам дека каверот на годинешната Венециска мостра гледачите на Телма ќе го пуштат во првата емисија од 12-тата сезона на филмскиот магазин Филмополис следниот на 8 септември во редовниот термин од 21 час. За Телма телевизија од Венеција, Игор Анѓелков.